Решиле американците да пуштат некој од Балканот на месечината, на година и пол. И сака лото врде, она, лото врде, падна Македонец. И барат, барат и одат во село, пример, Мојно. Се качи на кој. И го наоѓат најакиот. Пецо. Перо. Пецо од Мојно. Пецо од Мојно, толку мажиште. Му вика, дали ти за толку пари ќе заминиш на една година и пол на месечината? Ќе заминам, зашто да не заминам, курве, ќе заминам. Ама вика, не треба никој да земиш, сам ќе бидеш и плюс тоа ќе земиш една овца. Ќе земам, а тој бил популарен, мислам, познат по со овците, значи имал не знам колку стадо овци. И ги качват, Луи Армстронг кој тргна таму на месечината и овој нашиот Пецо од Мојно, шп, со ракетата, го стават таму, го местат, го стават Пецо со овцата, му пуштат јадење, врви пола година, година, година и пол. И на година и пол Пецо го нема нигде. Овие веќе се возбудиле, ле, што се дешава со човеко? Леле, што се, леле, не, го нема нигде, не се јавува, нигде го нема. И овие американците, нова екипа, да видат да го спасат, спасувачка екипа. Одат нагоре, и кај што го стаја пред тука, направено дворче на месечината, и трчка некое детенце. Вика, ти дете, чие си? Е, на Пеце.